Имате ли вие деца сега? Ме интересира. Имам, да. Како се викаат? Едно е Ангел, по-големио, а по-малио е Александар. О, значи, времењата се, да, се променила, да. Фала му на Господа. Татко ми Вангел се вика, мајка ми Каля, имам брат еден Никола и две сестри. Не прашувам, затоа што не се сомневам дека сте си ги почитувале сите македонски обичаи, веројатно. Имало притисок или немало притисок, тоа тие работи не зависат од притисоци. Или си го имате чувството и респектот кон таа света работа, нели идентитетот македонски, или го немате. Се согласивме исто така дека воспитувањето е многу битно во таа филозофија на македонизмот. Во тие некои критични времења, кога вие се образувавте, студиравте, се градевте како личност, веројатно таа криза на идентитет беше многу повеќе нагласена кај вас тогаш, таму отколку кај нас македонците во оваа таква Македонија каква што беше и во рамките на Југославија, каде што сепак имаше дели можност за негување на тоа македонското во некакви рамки, горе-долу, релативно кажано е сето тоа. Како изгледаше таа криза на идентитет на еден македонец надвор од оваа Македонија? Па, види, ако ме прачате лично, може да ви кажам, околу моите верски верувања за верата за православието, бидејќи до 90-та година беше забранато да веруваш, забранато да славиш празници, црквите беа изрушени. Така. И беше, беше голема криза, огромна. Страшно рестриктивен режим, затоа ве прашувам. Кај мене од мало дете се внесе вербата во Господ, во сите светци. Бидејќи баба ми, Бог да прости, беше најголемиот верник. Тоа со одговорност го тврдувам во мала Преспа. И 90-та година кога пана систему, од првата пензија, првото ваковче, така го вика Свети Спас, го направи од свој пари. Во мала Преспа, првото ваковче е направено од баба ми. И како мало значи, дете... Црквичка? Црквичка, мала, ние го викаме ваковче. Да, да. Мало, то е две на три. Да. Колку за да се пали свети и такви работи. Так. Али како мало дете, ќе замаше метла под месално, така го викаме ние напреш, удржат женици. Да навидат некој им зарака и ме носеше по изрушените цркви. Ги метеше, се крстеше, се молеше. И јас од мало дете, што значи тој, подред све ми обяснуваше дур шо пораста. Да. И то са мене не, никогаш не може да се оттини од себе си. Так, Бена. Так, так. Околу нацијата, мојот татко предава македонски јазик, веќе 30 години во Албанија. И многу работи беа познати. И многу постари луѓе кај нас, во мала Преспа, и ден денес уште живи, по 80-90 години, може комодно, нормално, да седните, ево, кој сме заедно, да ви кажат историјата на Александра Македонски, на Филип, да ви кажуват за Гоце Делчев, за патриоти, за војводи. Так. За мене, таа е најдобро знаење, најоригиналот, колку да прочитам некој си платеник од некоја држава, Грција, Албанија, за свој интерес и како си пише. Така, државен историчар. А та историја од тие луѓе што имам слушнат, било за Александр Македонски, било за сите македонски патриоти, војводи, тие се најоригинал. И на едната од посетата со постарите луѓе што организираше Лубе Бошковски во Плаушни, зададовме околу под инициатива на Светскиот Македонски конгрес, два автобуси со стари луѓе, никогаш што од 47-ма не беа дојдени во Македонија. И тие на разговор со новинарите имаше и попечатени медиуми како многу од нив знаеа историјата на Александр Македонски, так, на так. Филип. Да. Иако не беа писмени, послушано, од стари так. Престари пренесено. Иако не, да, не прочитале од никада. Да. И тука веќе, зато е страмно веќе,
И депласирано е да се зборува. Да се зборува да. За нашето потекло. Некој кажува во Албанија, дека ево ние македонците, 47 година се создадуваме. Тому е поента и на многу држави што се антимакедонци настроени. Да. Дека ние покасно сме создадени ко нација. Дека некаква измислица, не знам што. Борбата на македонецо за да има своја држава е многу, многу далеко. Или ние успеавме, како македонци во Албанија, Втората светска војна да се идентификуваме во регистрите. И тоа беше, не беше некое дека Албанија нам не сакаше или сака да направи македонска нација там. Туку во Втората светска војна, кој што казав, и пред тоа учествуваа македонци. Да. И во основање на комунистичката партија на Албанија, од 13 луѓе, 6 беа македонци. Кристо Темелко, што беше екзекутиран како предавник на Албанија, убиен после од самиот Енвер Ходжа, еден од основачите, Коста Дзодзе, Васил Шантовски, Шантов, што го видите од Срушко. Да. Тие учествуваа во таа Втора светска војна како за возврат за ние македонците да бидеме во една држава што се вика Македонија. Тоа беше да. Сонот на македонецот. Во тоа име јуче. Од секогаш македонците генерации генерации се бореле да еден ден да си име своја држава. Во име на Македонија, се разбира. Да. Тоа му беше во душа, тоа му лежеш. Без разлика во некоја држава се признаја 47-ма, во некоја 20-та или не знам кога. Али сепак, уште и ден денес ние македонците талкаме да се признаеме. Да. Ево во Грција имаш огромен број на македонци. Секаде оди во секој села, чисти етнички македонско население, зборуваш македонски, се разбираш, све иста јазик, иста култура, иста традиција, а не се признава. Така. Гледате и вие веројатно исто така, благовремено информирани што се случува во нашиот непосреден регион. Од југ тоа е веќе позната и долга приказна. Сега она што е актуелно на северот, нели, на таа северна граница се уште немаркирана. Изјави кои зачудуваат и збунуваат, нели, веднаш од таа страна на немаркираната граница за Косовската зборам, дека, нели, признаете на прво, па после ќе ја маркираме границата. Па во исто време овде еден редослед од настани кои, знаете, само допринесуваат да биде хаосот поголем. За еден македонец делува вообичаено, навикнати сме веројатно веќе на такви нешта, дека обезправените граѓани од албанско етничко потекло во Република Македонија навикнати на ваков или онаков начин да се борат за своите права, на начин кој исто така го проследивме на нашите кожи 2001, рековте и сами ја преживеавте и вие таму, ние уште повеќе овде, каде што во име на некакви загрозени права се изгубија многу животи. Се создаде тензија, се создаде војна, која се уште ја немаме дефинирано дали била војна, дали била напад од друга држава или напад или бунт од луѓе со загрозени човечки права. Ме интересира како тие информации се проследуваат во Албанија. Значи, се ова што се случува во регионов. Има ли тука простор за некакви ситуации кои ние овде не допираат до нас или се уште ни се нејасни во тој поглед? Или ние се уште се надеваме дека имаме сепак и тие граѓани што се декларираат како граѓани од втор ред ке сватат дека сепак живеат во држава во која прво треба во моментов да се решат некакви други побитни прашања, па после да дојдат на ред дали припадниците на така наречената она ке добијат пензии или нема да добијат пензии.